Битолчани ја исмеваат исплатата на штетите од земјотресот пред 4 години. Ги преплавија социјалните мрежи со шеги за парите што ги добиваат. Тие објавуваат извадоци од банкарските приливи, а најниската сума што една битолчанка јавно ја сподели изнесува 54 денари. Потоа следуваат суми од 80, 100, 200, па и 300 денари. Граѓаните се револтирани, но не изостануваат ниту сатиричните коментари. За реновирање плативме 3500 евра, а добивме 54 денари. Не знам како ќе ги потрошиме. Според Рихтер оди исплатата. Мене преку врски ми дадоа 200 денари. На 9 јануари 2022 Битола беше погодена од земјотрес со магнитуда од 5,6 степени по Рихтер. Општината веднаш формираше комисија за проценка на штетите, пошто беа поднесени околу 2400 пријави за оштетувања. Владата во 2024 донесе одлука да се исплатат само 5% или 30-тина илјади евра од проценетата штета за сите битолчани, која изнесуваше околу 600.000 евра. Општината деновиве соопшти дека парите веќе им се исплаќаат на граѓаните. Општина Битола започна со исплата на финансиските средства за штети од земјотресот од 9 јануари 2022 година, согласно одлуката на Владата на Македонија од седницата одржана на 1 октомври 2024 година, во висина од 5% од вкупно проценетата штета од 35 милиони денари. Проценката на штетите ја вршеше комисија составена од 20 члена, а според одлуката на Советот, на членовите им се исплаќаше надомест од 360 денари по предмет.